Благодарам на репликата, колешке. Не зборувавме за заемот, зборувавме за ликовите кои што се целосно дискредитирани. Ако владата на вршителот на должност, премиерот Ковачевски, заедно со банкарот на Заеви успеале да произведат повеќе од 1 терават струја, електрична енергија помалку, замислете што ќе направат токму со овој заем. Не зборувавме за целта на овој заем, зборуваме за кои ќе треба да ги трошат народните пари. Ако оние кои што не довеле во оваа криза, во оваа ситуација, а вие сами признавте дека постои, тогаш не можеме да очекуваме токму тоа комбо, таа екипа и да не вади од кризата, така да бидете објективни и кажете и на граѓаните, ако се грижевте за јаглеров диоксид во атмосферата, ќе порано ќе регулиравте за лажните тарифни броеви со мазут, кои што видовме како ви ги штанцаат и секогаш новинарите дознаваат за скандалите во кои што вие влегувате за